Златна метла за грчката амбасадорка Пападопулу. Невладините протестираат против понижувачкиот однос на Грците. Денеска златна метла за грчката амбасадорка во Скопје Пападопулу како подарок од групата невладини организации, кои што денеска протестираа пред грчката канцеларија за врски во Скопје. Протестот доаѓа како одговор на понижувачкиот однос на грчките цариници кон македонските државјани. Златна метла за амбасадорот на Грција во Македонија Александра Пападопулу. Ова е подарокот што членови на невладината организација Македонска цивилизација и иднина и го оставија на Пападопулу пред грчката канцеларија за врски во Македонија. Сакавме да ја дадеме метлава која што ја заслужи заради одржување на хигиена на граничните премини кон нашата држава и за задржување на демократијата, чија што лулка се и принципите кои што важат на секаде низ светот. Сакавме да им вратиме по иста мера, да им дадеме на метла и да поисчистат малку кај нас и да разберат дека лекцијата која што ни ја покажуваат на самите премини сме ја научиле доследно и ќе ја применуваме во натамошниот период и ние. Иако пред грчката канцеларија за врски беше најавено и присуство на македонските камионџии кои во изминатиот период беа мета на грчкиот национализам, сепак тие не се појавија. За организаторите е несфатливо како и покрај грчкото малтретирање, потценување и шиканирање врз македонските граѓани и понатаму се вадат визи и се патува во Грција. Не можеме да го разбереме односот на нашите сограѓани кои што и покрај сите понижувања и понатаму патуваат и чекаат за виза пред канцеларијата за врски. И сакаме да апелираме на свест и на поголемо почитување кон самите себе за секој еден од нашите граѓани. Мирните протести беа организирани како знак на револт поради понижувачкиот однос на грчките царински власти кон македонските државјани, кои неодамна беа приморани со метли да го чистат граничниот премин, како услов да влезат на грчка територија. Поради ова, МНР минатата недела упати протестна нота до грчката амбасадорка во земјава.